Со вечерна богослужба, водосвет и режење на кумските колачи се одбележа годишнината од поставувањето и осветувањето на камен темелникот за возобновување на храмот Свети Атанасиј во село Џепчиште. Верниците, почитувајќи ги мерките за заштита, запалија свеќи за здравје, а на некои од нив им се падна паричката од осветените колачи. Секоја година доаѓам тука, тука е и черка ми. Пресреќна сум што ми падна паричето. Пожелувам на сите среќа, радост, здравје и повеќе не можам што да кажам, сум возбудена. Многу сум среќна што ми падна оваа година паричето и посакувам на сите здравје најпрво. Ја два пата сум бил кум, ова е трети пат, се сфаќа да имало народ повеќе, ама сега денеска така да годината е, због болеста оваа корона вирус, помалу луѓе да, па добро дојдоа. Знате, се надам од други години ќе биде. Богослужбата, водосветот и режењето на кумските колачи ги изврши протоиереј Љубиша Блажески. На годишнината се определија и кумовите за идната година.